верувај дека можеш и си на половина пат. Добро вечер. Господине, едно прашање да ви поставам само. Дали сте про ВМРО или про СДС? Дали сте про ДУИ или може би сте про Алијанса? Дали сте про НАТО или про Русија? Абе, младичо, јас сум пропаднат, бе. Зошто? Коцка ми е у крв. И денес изгубив 500 евра у обложувалница се кладев. И сега неам ни за леп дома донес. Абе, што се секирате, бе, бе, гледате, држава изгласа буџет од 5 милиарди евра со милиарда и пол задолжување, па е не ги живи здрави, за ништо не име, шо? Абе, државата има кај кој да се задолжува, ја неам кај кој да се задолжувам. Пет банки да побарам од човек, бега од мене како да имам куга. Разбираш? Разбирам, да. Е, например, еве, дај ми 100 денари, леп да си купам. Донесам дома лепч. А, не, тој филм нема да го гледаш. Не, пријатно. Епа, колеги, баш ми е мило што напокон вака се собравме сите заедно да поразговараме, да донесеме некои заеднички одлуки за нашата заедничка иднина. Доста бе со бла-бла, молим те, тач. Значи, молим те. Тој да јајцето под газот и сега ќе ни се утвараш, така? Ајде, бе, уште не сме посале тука, одма со газови, мислам. Стварно, безобразно! За нас од левица нема газови. За нас газовите се задници и да внимаваме на литературниот јазик. Ве молам. Значи. Добро, еве, повелете, леблебија, замезете. Еве, леблебија ни дава, луѓе, дали ви се верува? Абе, да стаеш тука индиски оревчиња, другија пети сани, бе. Ова дуе стомак, бе, таче, бе. Нормален ли си, бе, со леблебија да не пречекуваш? Ма какви индиски ореви, бе? Да беше нешто кинеско? Да пробам, ама ова ли ќе го јадам, бе? Да ти се плукнам у леблебијата, да ти се плукнам. Не, ка се плюкне. Абе, вие македонци, све нешто ви смета, бе. Стварно ми го. Да, бе. Ај, бе, не зановете типа 20%, он ќе ми кажува. Добро. Не ме викај 20%, бе. Добро, колеги. И како да те викам? Колеги, ќе ве молам. Добро. Значи, ве викнав да отвориме дискусија за Европската иднина на Република Северна Македонија. Чуш еднаш, ако кажеш Северна Македонија, ја на лице место станувам и си одам, и Америчка амбасада више не може да ме врати одека, така се знаеш. Ве, мене ни Путин не може да ме врати, бе. Уште еднаш, ако си рекол Север, значи никако Северна, само Македонија. Ало, бе, луѓе, море, еј, полека, ќе се расправаме тука до бесконечност и ми ќе почнуваме. Што е сега работа? Ајде. Добро, да почнеме. Значи, ве, свикав да разговараме за одлуките кои во блиска иднина треба да ги донесеме во собрание, а за кој е потребен широк обштествено-политички консензус. За тоа си ми викам. Да. Ја да знаем дека за ова ја не оше ни ја дојдам. Бе, ние од ВМРО мислевме дека ти не викаш за да распишеш предвремени парламентарни избори. Ева, ја предлагам да бидат до година во септември. Господа, чува, зашо ме викна? Ние како левица мислевме дека си не викнал овдека за да си поднесеш оставка. Ние од ДУИ сме мизели дека си не викал да ни сообщиш дека ќе го правиш албанскиот втор официален јазик и дека ќе го тргаш тоа 20%. Абе, добро, бе, луѓе, бе, викнав да се договориме да ги ставиме бугарите в уставот. Какви бугари, бе? Предвремени избори. Ај, дај си оставка, не ме нервирај, не ми го губи времето, тука значи ствари. Нема више 20%, жими мајка моја и твоја, ти кажувам. Ме праѓале мене беса и алтернатива, сега те фаѓавме у тесно и ќе попушташ ни лесно. Тука ја прекинувам првата седница, втората ќе договорам кога ќе се опаметите. Ако има втора? Оставка, дај си, не си. Дали не губиш времето и на тоа? Нема јазик 20%, има само 100% албански. Значи, кад сам струја, штиди ме на енергија. Извинете, господине, едно прашање. Повелете. Премиерот Ковачевски патувал во комерцијален лет. Ваш коментар? Алао му вера, значи, дечко, штеди у воздух за да имаат што повеќе да лапаат на земја. Браво, браво. Викендов, крајоначалниците на ДПМН ќе даваат отчет за сработеното на така наречениот сајам на промените што носат иднина. Ајде бе, ќе го отвараат сајамот, не сум знал и што ќе продават? А, нема ништо да продават, туку ќе зборат ВМРО-овците колку се направиле за нас. А, па е, ја удрачево, живеам таму, ги прават ова улиците со месеци, спокршивме нозе.
Упропастивме коли, ама бар дечко од ВМРО нешо праи, на оној од СДС, ама ни суратот не му го знаевме. Значи, задоволни сте? Па, крпи ваму, крпи онаму, цела држава ни заличува на крпени фармерки и носиш нешто колку да не ти настине простата. Ти благодар. Добар ден, господјо! Добар ден! Добар ден! Дали овдека живее Мите Аризанков? Да, Мите живее тука и јас сум му мајка, да нема некој проблем. Тука ли е он, господјо? На работа. А кај работа? Нешто брка работа со компјутери, али тата мата е за компјутери. О, не. Сигурно да. Тата мата е за компјутери. Много браво. Разбира бе тоа. Браво за Мите, браво. Одлично. Ало! Господин Оливер, овде е полицајец Добромир. Јас и колегата мислиме дека го имаме во наши раце вистинскиот дојавувач за лажните бомби. Мајка му туку што ни призна дека е тата мата за компјутери. Многу разбирам. Разбирам, шефе. Шо вика? Вика ја да направам заседа, а ти да ја држиш мајка му на нишам да не му јави на Мите дека сме тука. Господјо, рацете горе! Раце горе, како и доле. Господјо, не се заебавај. Ке бапнеме ли по една рака? Знаеш каква ладна имам? Господјо, рацете горе! Ова не е заебанци, ова е рација. Рацете горе! Слушай, ја тука ќе го чекам у заседа, ти држи ја убаво на нишан. Окей. Е така, да не те види. Сега ќе видиш, пиле, кого ти ќе плашиш. Али ми фали на мало љубави. Стој, стој, рацете горе! Раце горе! Ти ли си тој што пишува пореки од овој компјутер? Ти ли ќе ја плашиш пола макнација со лажни бомби, бе? Го ведо едно. 100 години не ти гинат, ке лежиш затвор, ја ти кажувам. Чекајте, чекајте, малце луѓе, значи ја овој компјутер сеја само што го земам. Па немој да лажиш, бе. Ги знаеме ние ваквите како тебе. Ти од овој компјутер пишуваш пораки и објавуваш дека има бомби по нашите средни училишта. Така ли е? Признај! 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 Вашка мајка ти призна дека си тата мата за компјутери. А, тата мата е за компјутери. Тата мата е за компјутери, све разбери. Абе, јас сум. Кажи ми че. Тата мата за компјутери, ама за крадење компјутери. Мислам, е, овој ми е четврти неделава. Ме фативте, шо да ви кажам, еве, ќе ви го давам компјутеров. Чекај, сакаш да кажеш дека ти не пишаш пораки преку компјутеров? Какви пораки, ја не знам да го упалам компјутеров, нема порака да напишам од него, мислам. Дечко, имавме дојава со твоје име и презиме. Лажеш? Признај дека лажеш! Не лажам. Не е тој. Не е тој. Јајам се. Ало, шефе! Абе, овој не е оној за кого што мислевме дека е. Не, бе, не, обичен лопов на компјутер. Да, бе, краде. Четврти му е оваа недел. И шо да правиме сега, бе, шеф? Добро. Пластици. Спуштите доле компјутерот. Ема е се. Дај ми вам пиквата на садија вака. Ова ти од мене, ова од обиджуку. Ова од мене, ова за мене кот министр. И немој више да крадеш компјутери. Добро! Да го вратиш ова, да го вратиш од кој што си го земал. Дојдете на по една ракија сега, знаеш каква ракија имам во фрижидер? Пријатно, господи, една должна. А како салатичко ќе ви направ? Господи, ти од Сабајле си се подмачкала? За сигурно да е. Нека ти е на здраве. Извинете, едно прашање, дали сте мажена? Не сум мажена и нема да се мажам додека не си купам четирите главни работи во животот. А тоа се? Па тоа се машина за перење садови, машина за сушење алишта, ер фрајер и робот првосмугалка. Пази, цел ден си собираш садови и при крајна ден си ја пушташ машинава и ги пере садовите. Исто така алишта која ги испереш, сушарата ги суши. И ја додека си лакирам ногти, оваа робот првосмугалка више ја исчистила пола куќа. И во ер фрајерот си пуштиш некоја мевца така за 5 минути ручек готов. Значи, среден живот. Девојче, јас дома имам ер фрајер, па ако сакаш да поминеш докај мене на гости. Не, џабе ти што имаш ер фрајер која не си фрајер. Да ти кажам право, ја бегам од новинари. Вие сте жива цркајца ако мене питаш. Значи, мене ми треба некој бизнисмен да ме храни и пои по цел ден, додека јас си се сликам и сум инфлуенсерка, разбираш? Ај чао. Посоветникот Александар од ВМРО ДПМН, модар џигер е направен и советникот Крсто Бојковски. Како се случи се тоа? Јас, бидејќи сум негов адвокат, ќе ви раскажам како тоа се случи. Мојот клиент Крсто му се кучеше на Мицко,
А потоа му рече да не се курчи, но нормално мојот клиент Крстон не го послуша. И Мицко му рече, ајде сега, собери си ги парталите и дај си отказ од советничката функција, ние ќе ти ги исплатиме сите паушали до крајот на мандатот, но мојот клиент на тоа не се согласи. И Крсто продолжи да се курчи и му реков, јас како рođена жена, Крсто, земи си ги парите, ки се проживееме. И он продолжи и на мене да ми се курчи. А јас сум каратистка, имам црн појас седми ден. И која земам еднаш удри го, два пати, удри го и го помодрев. Не се плаши бе, Крстове, не се плаши бе. Заврши ли? Заврши. Сакам да изјавам само едно. Јас очекував дека некој бабабонт од мојата партија со кеса на глава ќе ме начека некаде во Карпаш, но тоа не се случи. Оваа гуска ме начека. Која гуска? Купче ме напреј. Која гуска? Купче ме напреј и сега цела Македонија ќе знае и ќе ми се смее. Која гуска? Затоа мојот клиент Крсто сега ќе започне преко развод на парница и ќе се разведе од каратистката. Каков развод бе? Каков развод бе, ќе ве направам партал и двајцата бе? Добро, да заклучиме, значи, насилство во ВМРО ДПМН не постои. Се работи за обичен случај на семејно насилство. Да, да, во моја ВМРО никогаш немало и ќе нема насилство. Не трескај глупости, бе, жити све, моле. Ама слушай, тебе изгледа малку ти беше! Малку ти беше, така? Господјо, немојте, смирете се. Извинете, едно прашање. А, повели. После пречекувањето на словенечката министерка со словачко знаме, директорот на протоколот си даде оставка. Ваш коментар? Ау, слушнах. Да, бе. Саа човекот ќе го прекјале амбасадор у Москва. Замисли. Абе, кај нас е така еднчка, ќе сгрешиш, одма те елиминират. Какво елиминирање ви се? Молам, амбасадор ќе биде човекот. Абе, ти шо говориш, дечко? На денешно време, кој сака да биде амбасадор у Москва? Тамо Путин, така ли? Тамо Путин, у војна е со Украина, ние сме членки на НАТО, човеко ќе излезе, сите ќе огледат на страна, значи човеко е таксират, казнене, а не е награден. Ви се молам, ќе биде амбасадор, значи ќе има стан, приеми, ќе јаде кавиар, ќе пие водка, вие ми зборувате за некаква казна. Абе, дечко, таа песна од Дарио, знаеш ли, сонце гледам, сонце не ме грее, дупла водка и ништо важно не е. Значи, човеко е казнен, таксирате, да не си му кожа. Добро, во ред, едно друго прашање. Според ВМРО ДПМН, министерот Николовски во Бутел изнајмувал земјиште од 73.000 квадрати за лешникови насади за само 5.700 денари, инаку станува збор за градежна парцела која е вредна 11 милиони евра. Ао, па браво за любето! Алал му вера, значи човеко сака природа не ќе станови. Сака лешници, сака миндали, сака верверички, алал да му! Поздрав до му любето! Поздрав! Ајде. Добар ден. Добар ден, повелете, седнете. Па јас гледав, бидејќи го видов вашиот оглас за портпарол за одделението на односи со јавност, затоа сакам да се пријавам. Да. Одлично. Што имате завршено? Правен факултет и плюс факултет за односи со јавност. Браво. Документи све. Браво, бе, девојче, момент за документите, има време. А што сте по националност? Македонка. Штета. Што? Па македонската позиција ни е пополнета, нас ни фалеше албанк. Е, значи да ви кажам дека сум албанка, ќе поминав? Да, ама вие рековте дека сте македонка. По балансер нас не фали албанка. Е, па тоа е. Ајде, барем ќе знам што да правам за воидни. Така. Ви благодар. Пријатно. Убав ден. Пријатно. Ајде! Добар ден. Добар ден. Јас го видов вашиот оглас за правен советник и за тоа сум дојда. Да, повелете. Имам просек 9,2, имам искуство од 3 години и сакам да се пријавам за вашиот оглас за правен советник. Добра, што сте по националност? Албанка. Албанка ли? Многу ми е жал. Ми се потрошија и албанските и македонските позиции. Да бевте ромка, одма ќе ја примев. Тоа ни фали. А мам бе, луѓе, и овде побалансири. Гледате како знаете? Не се секирате, ај може следен пат ќе ви се насмем на среќите. А, мене среќата одамна ми се насмевнала, да не речам умира од смеј. Добро ви благодарам. Убав ден. Фала. Пријатно. Пријатно. Да,
Добар ден. Добар ден. А, јас видов дека барате адвокат за вашата општина. Да, бараме. Јас туку што завршив на адвокатура. Еве ги моите документи, а, тука добро, имам диплома. Добро, нема потреба од документи. Што сте по националност? Ромка. Е, ти сигурно во опееш. Да. Види, кукле, сега, како да ти кажам, ромските, македонските, албанските позиции се зафатени. Да беше српкиња... Балансер? Балансер. Серко. Молем? Балансер кој дупе ти посолим. Ај, чао! Некултурна една. Да? Добар ден. Добар ден. Јас видов дека ви фали преведувачка. Да, ни фали. И па јас знам многу јазици, меѓу кои што си англиски, француски, германски. Бре. Полиглот, а? Милодат јазиците. Добро, само кажете ми што сте по националност. Меѓутоа, внимавајте балансерево прашање и внимавајте што ќе кажете. И ова ви го кажувам само поради тоа што сте ми многу симпатични. А што ви фали? Мене ми фалат 300.000 евра за да бидам среќен во животот. Не, што националност ви фали? Ајде, ваќе ќе играме една игра. На буквата Б. На буквата Б? Да. Значи не ви фали македонка. Не ви фали албанка. Не ви фали ромка. Бугарите не се во уставот, значи не ви фали ни бугарка. Може би башњакиња? Убава, паметна. Што рековте дека сте по националност? Бошњакиња. Бошњакиња. Добро, примена сте. Како се викате? Македонка Петрушевска. Мило ми е. Утре ќе искочим, а? Па, може ти частиш, а јас која ќе земам плата, те носам на прас. Договорено, лепотица. Договорено. Пријатно вам ден. Се гледаме. Чао. Оваа недела имаме една анкетица посветена на кумовите и кумашините. Кога последен пат сте се виделе со кумовите? Тоа е нашето прашање. Пред една недела. И они доаѓаат и ние идеме све исто. Значи си има мезенце, пијалоче, убав муавет? Има. Дали некогаш сте се скарале со кумот? Оу, не дај Боже, не. Секогаш односите се на ниво. Да. Тоа е ваш другар од детство? Да. Од гимназија или? А, од осмолетка. Од прво одделение сте заедно со кума? Да. Е, тоа е другарство. Многу ретко. Ете, и болест, и ковидот придонесе, и све немаме време, све на работа сме. Претпоставам дека кумот ви е еден од најдобрите пријатели во живот. Најдобри, 100% и тоа. И да немаме време за најдобрите пријатели? Да. На прво место се они. Нели, кум не може да биде секој? Брат, кум, и тоа ти е прво место. Ама немаме време да се видиме никако. Последен пат кога се видов? Па, кај брат ми на Крштевка. Сепак годишно, еднаш се гледаме. Годишно еднаш со кумот и кумашинка? Колку? Малко е тоа. Еј па, беше и короната во прашање. Телефонски барем се слушате? Да, се слушаме телефонски. Тоа е два пати во годината? Па, нова година, некој празник, ваму, таму и така. Дали се гледате со кумот и кумашинката? Се гледаме. Колку често? Поретко. Во годината еднаш, два пати има средбе? Па, за празници. Кој празник, нова година? Обично, Божич, Великден, нова година. Значи, два пати во година се собира гледање? Па, така некако. Редко. Зошто? Немаме време. И толку се нема време за најдобриот пријател? Па, нема, гледаш, се е утршење. Во годината барем еднаш се гледате? Не, повеќе пати. Два-три пати? Така. Доста е. Па доста. Многу ретко. Кога последен пат? Па може би пред 4-5 години. Пред 4-5 години? Далеко се, они се во, моментално се во Америка. А, тога што е оправдано, значи нема дојдено 4-5 години? Да, затоа иначе се слушаме. И фалат ли? Нормално, ни фалат. Поздравите ги многу. Ви благодариме. Ретко. Зошто, сте се скарале нешто? Не, или? Не. Ситуацијата, нели, сиромаштијата, да речеме, парите, пречекување гости, носи поклони, има, нема, сите избегаваме. Некош на патување со кумата се гледаме, се спогушкаме. На патување во автобус? Да, во автобус. Градски превоз? Меѓуградски, пензионерски. А сега вистински примери за дружба меѓу кумовите и кумашините. Како се кумот и кумашинката? Супер! Кога последен пат сте ги виделе? Па сега во саботата.
Се дружите се често? Се дружиме, да, се дружиме, супер. Значи тоа дружење, одење по одмори заедно може би, кафанче? Кафанче, по дома, така. А со старосватницата што правиме? Дали се гледате со старосватницата? Истиот ден на гости, само поручакта. Значи вие се дружите и со старосватицата и со кума? Е, така, да, се дружиме, се сакаме и така. 45 години сме заедно. Секојдневно се гледате, еднаш во неделата? Слушаме по телефон, а иначе си закажуваме, си излегуваме на кафе, на тие работи. Така? И си одиме да си шетаме парк на водно и се тие работи. Ке се скараме и ке се свикаме и све, али се не е добро. Со кумашинката се карате? Кумашинката. Ами сега некојаш играме карти. Нека се скараш на карти. Вие фактички одите и на одмори, фактички играте карти, шетате и одите по кафеани. Така. Е, тоа е кумство. Тоа е. Тоа е и пријателство и поиши од роднини. Кумот е другар со кој сме поминале години и години заедно. Така што не е оправдување немањето време, презафатеност и слични тракатанци. Или се има желба за дружба, или се нема. Така што ако не сте се слушнале одамна, направете го тоа веднаш, а утре, здравје Боже, може и гости да истерат. Од нас толку, а вие како си сакат. Мартина Пешевска-Здравевска има 34 години. На свој 18 лета почнува да заработува и така тера се до пред неколку години, кога животот и приредува драма. На сопругот сестрата боледуваше од канцер скоро 2,5 години. За жал ја изгубивме, се боревме со сите сили, значи со сите можни ресурси, мокинос колку што можевме. Но за жал, ете, така беше судбината, ја изгубивме, при што ни остави две мали дечиња. Во оваа куќа живеат свекрвата, таткото со двете дечиња што ја изгубија својата мајка, Мартина, сопругот и нивните двајца синови. Со оглед на околностите, Пешевска пред 4 години, без никакво двоумење, од корен го менува својот живот. Морав да дадам отказ ради таа ситуација што свекрва ми е веќе во години, жена со шекер, со притисок, не можеше да го издржи сето тоа. Значи, во рокот 6 месеци ги изгубивме и золвата и свекорот. Стресот беше доста голем, што навистина морав да дадам отказ. Мартина се посветува на своите синови и на дечињата на починатата золва. Од дома почнува да изработува бетонски украси, а од пред 3 години активна е во цвеќарството. Пошто сум по потекло од Куманово, живеевме во куќа и израснав со многу цвекиња. Значи, со многу љубов, веќе наследено од мајка ми. Направивме фолија со сопругот. Фолијата сам си ја правеше сопругот, секако со мене, нели со моја помош. Не баравме помош од никого, сами се позајмивме пари, купивме све што треба, чашки, земја. Помош имав од тетка ми, која што исто одгледува цвекиња. Таа ни даваше помош, сугестии, што, како треба да се направи. Здравевска одгледува дворски и салонски цвекиња. Хризантеми, темјанушки, едноставно се што може да ви падне на памет. А тука има и по некој куриозитет, како што е сибирскиот лимон кој се сади на двор. Не мрзне до минус 50 степени, што кај нас во нашето подземје никогаш не се случило такво нешто. Така да немате никаков проблем, доколку се насади на двор, лимончиња се добиваат после 5-6 година, се многу помали, поситни, меѓутоа се многу пополни со витамин С, за разлика од нашиот лимон. За цвекињата ќе каже. Значи не е само цвеќето, ставим малце водичка и завршена работа. Не, во никој случај. Навистина бара стварно многу посвета цвеќето, многу љубов, многу внимание. Едноставно јас си ги гледам како бебенца. Со други зборови, потребни се витамини и секојдневни освежувања. Во кој период од годината најубаво се профитира од цвеќе? Па можам да кажам веќе дека од март, април, мај. А предпоставам дека тука е круната на 8 март. Секако. Круната на 8 март сите цвекари нели се радуваат и веќе сме спремни за 8 март, така да имаме цвекиња кои што си ги огледуваме сами, како што рековме, од семче, па се до големо растение кое што ќе ви го разобавува дома. Повеќе одат онлайн нарачки на лице место, неколку луѓе знаат да дојде да си земат. Синчето знае, нели, да си излезе на пазар, да си продава, со другарчиња ќе застане, ќе си продава. Го учам како фактички се заработуваат парите во живото, дека не е само мамо дај пари.
Че тоа е најлесно, мамо дај пари, еве повели, ама треба да знае како всушност се заработуваат парите во животот и веќе е осозна и се купи и телефон со своите заработени пари. На колку години? На 10 години, тоа беше лани. Се разбира, синчето продава во друштво на родителите. Плата се вадили? Па можам да кажам да. За крај, убава порака. Во животот, може би некогаш многу касно ќе се пронајдете во нешто. Ете, судбината е таква каква што е, меѓутоа, пак е многу добро што стоиме на нозе, се држиме, се бориме. Најбитно во животот е борбата, верувајте. Жена со срце и борбен дух. За тоа беше оваа приказна. Браво! На 8 ноември го славиме споменот за светиот великомаченик Димитрий. По потекло од Солун, син единец, добиен по многу години молитвено богославие. Татко му на Димитрий бил војвода Солунски, па кога умрел, го поставиле неговиот син за прв човек на градот. Христоборниот цар, Максимијан, му порачал на Димитрий да ги гони и истребува христијаните, но новиот војвода не само што не го послушал царот, туку јавно го исповедал и го проповедал Христос. Кога слушнал за тоа, царот дошол во Солун, го повикал Димитрий и го испитувал. Војводата јавно и без двоумење признал дека е христијанин, го изобличил идолопоклонството пошто бил фрлен во затвор. Знаејќи што го чека, Димитрий го предал сиот свој имот на ученикот Луп, за да го раздаде на сиромасите. По неколку денови биле испратени војници и Димитрий среде молитва бил избоден со копја. Неговото тело тајно го зеле христијаните и чесно го погребале, пошто потекло исцелително миро, преку кое мнозина болни се излечиле. Неговите чуда се безбројни, до овие наши дни. За многу години. Марина Гулеска е самохрана мајка на две деца. По мозочниот удар, Марина остана со неподвижна рака и нога. Во моментов, Гулеска се подготвува за рехабилитација во Турција, каде ќе биде третирана со матични клетки. Зафатот чини 20.000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните. 143-107 за корисниците на Телеком и 143-482 за предплатниците на А1. Ви благодариме на човечност. Оној кој се плаши дека ќе страда, веќе страда, бидејќи се плаши. Пријатно.